Изминаа седум есенски кола, по кои источните третолигаши влегуваат во вториот дел од првенствената трка. Оваа сезона ќе се игра четверокружно, 14 кола во есенскиот дел и 14 кола во пролетниот дел. Во првото коло, КИТ ГОК како домаќин во Пехчево го победи тимот на Зрновка со висок резултат од 9 спрема 0. Сега во вториот дел од есенската полуетапа, Зрновка ќе биде домаќин во Зрновци и ќе бара мотив за пристоен резултат, имајќи во предвид дека сепак гостите од Пехчево се голем фаворит. Симпатичниот тим на Зрновка прави напори да го подобри својот скор, за тоа сведочи ефикасната игра минатата сабота, кога против Кежовица дома постигнаа дури три гола. Но ни тоа не беше доволно за успех, бидејќи примија четири гола и го загубија овој натпревар. Играчите на КИТ ГОК се свесни за своите способности, играат мотивирано против секој противник, даваат максимум од себе, го милуваат колективниот дух и токму тоа е она што ја краси оваа екипа која е радо виден гост насекаде по истокот. Тренерот Трајче Сенев има богат фонд на квалитетни играчи скоро за секое место во тимот и покрај тоа што на повреда се жалат Симески и Дујовски. Еве ги комплетните двојки за ова осмо коло. Брегалница Кежовица, Зрновка КИТ ГОК Пехчево, Малеш Рудар 1947 и Слог 1934 Овче Поле. Сите натпревари ќе се одиграат во недела, 22 октомври, со нов термин на почеток во 14 часот.